Кога некој како вас еве се бори за македонските правдини во тој контекст, дали ќе му ја дадат својата доверба или повторно ќе гласаат за тие што ги лажат 33 години? Јас верувам дека македонскиот народ, албанскиот народ. Да, кога велам македонскиот, мислам на сите што живеат. Да, сигурно. Значи, сите овие што се, сега да зборнам, сакам секогаш да ги спомнам, бидејќи честните Македонци, Албанци, Власи, Турци, Бошњаци, Срби, Роми и така натаму, македонски граѓани, просто кажано, едноставно кажано, не просто кажано, едноставно кажано, тие се луѓе кои што патат сите заедно. Ни наметнуваат македонски, албански, не знам какви патриоти, што кажав, лажни патриоти, наметнуваат да не се сакаме, да се мразиме, да се делиме на секој основ, по национална, по верска. Но јас пак ќе кажам, ги повикувам сите овие што ги спомнав, наши прекрасни граѓани, да повеќе не гласаат за ова зло, да еднаш за секогаш гласаат за демократи, да ни се придружат на листите квалитетни, чесни граѓани, професионалци, за да станат, поточно, извини, градоначалници, советници во нивните општини, за да може да ги истуркаме злосторници од тие позиции. Друг спас ни нема и веруваме дека ќе ни се приклучат и дека ќе гласаат на престојните локални, а притискаме да има и